Шумската полиција ги засили контролите низ шумите по големите пожари кои се уште се активни на територијата на Македонија. Денеска гори на 6 локации, кај Македонски Брод, Водемир Хисар и Охрид, во општина Чашка, кај селата Папрадиште и Ореше, а активни пожари има и во Петровец, Кочани и Студеничани. И значи секојдневно сме на терен. Само во однос на тоа колку што имаме можности. Према нашите услови што ги имаме моментални, од 30 шумско полициски станици сите располагаат во глобала по едно возило за контрола на терен. Моментално таа опожарена дрвна маса, значи што се тече после секој пожар, таа моментално се продава на приватни лица. Треба самото јавно предпријатие да си најде сили и можности некако да го смени тој начин на работа. А после пожар, оштетеното дрво се чисти и се продава за значително пониска цена од регуларната. Од национални шуми велат дека цената на опожареното дрво е утврдува управен одбор во зависност од оштетеността на дрвото, а може да достигне 10 пати пониска цена. Од друга страна, според ценовникот на јавното предпријатие, цена на огревно дрво е над 50 евра по кубик. По приватните стоваришта пак, цената варира од 4500 до 5500 денари. Експертите исто така додаваат. Не е точно дека по пожар на подрачјето растат повеќе печурки, како што се наведува како втор мотив за пироманите. МВР веќе ги активираше дроновите за да ги мониторира најзагрозените подрачја. На тој начин екипите ќе се обидат првично да ги лоцираат пожарите, а истовремено и да ги детектираат можните подметнувачи. Дроновите опремени со термални камери ќе бидат активни 24 часа. На меѓународните сили за помош пак при гасење на пожарите, од денеска се приклучија и хеликоптери од Кипар. Во изминатите 3 месеци имало 61 сериозен пожар, поради кој биле зафатени 1031 квадратен километар површина, што е за дури 150 пати повеќе во споредба со лани. Тука се поставува прашањето, кој ќе ги врати опустошените шуми? Надлежните веќе во повеќе наврати посочија дека ќе бидат потребни децении за обновување на шумите. Токму поради тоа, потребно е итно пошумување во опожарените места.